Торба Луи Витон влезе во судница за случајот рекет, но не онаа на Боки 13. Оваа била пронајдена во домот на второ обвинетата Катица Јанева. Втор ден како во судот се презентираат материјалните докази, а денеска судницата повеќе личеше на модна ревија, а во фокусот беше гардеробата на Бојан Јовановски. Луи Витонот од видеата на Лаверита сѐ уште го нема, а ги нема ниту парите, 1,5 милион евра, кои Орце Камчев тврди дека им ги дал на Зоки Кичеец и Бојан Јовановски. Ирена Фрчковска, адвокатката на поранешната шефица на СЈО, не сакаше многу да коментира пред медиумите, само кратко порача дека во судницата се видело дека торбата на Јанева не е истата како онаа на Боки 13. Вчера излегоа некои натписи дека се работи за торбата Луи Вутон која е одземена од Катица Јанева, дека станува збор за истата торба која ја споменува сведокот. Денеска имавте прилика да видите дека не станува збор за истата торба, тоа би го коментирале. Во судница беа презентирани и останати предмети одземени од куќите на Јанева во Скопје и Гевгелија, како и од канцеларијата во СЈО, меѓу нив нотеси и други бели листови, на кои биле напишани белешки. Внимание предизвика текст напишан со пенкало каде пишуваше: „Други снимки мислам дека нема.“ Адвокатот на Јанева, Делјо Кадиев, вели дека сѐ уште немале увид во дел од доказите кои денеска обвинителството ги презентираше. Тек треба да видиме Тек треба да видиме за што се работи, содржината, да. Пропуштило да ни ги даде. Ние немаме причина да тврдиме нешто што не е така, затоа што тоа што ни е дадено е снимено на USB и се гледа дека е тоа така. Веројатно е пропуст кој што сега судот ќе го исправи. Ќе видиме за што се работи, прво од кого се пишувани, дали се некои белешки за своја употреба и така. Презентирани како докази беа предмети кои биле одземени од становите на Јовановски во Орман и Тавталиџе. Имаше скап интериер и мебел, многу парчиња брендирана гардероба, четири пиштоли, муниција и банкноти од 50 евра, но премногу малку во однос на оние пари кои Боки 13 наводно ги земал од Орце Камчев. Иако веќе осуден, презентирани беа предмети одземени од кај Зоран Милески Кичеец. Од таму во очи паднаа повеќе пушки, пиштоли и муниција.